فوالله شنو عليه السلام؟ لو أن السماوات سبع كوكاويكا سيدوم تنبس أي زمية ببلا حلقة مبهمة كاكويدنا أوكا بس أطفر قصمته لا إله إلا الله. إذا سيسبوشتي لا إله إلا الله تشيكي راس برشي تشيكي راس برشي كاكوشتلي الله بكوران. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل كوكاوي كوران بيقول سبوشتي لنا بلانيني ناريدوي تشي سيستريسا توتال الله تشي سيستريسا أكو فيرنيك فو جيفوت نمو سيستريسي не му се наежи кожа. Барам еднаш во Куран, во Дерс, на Дженас, при плашање на јетин или слично, тој да знае дека нека стави знак прашалник и нека впери прз во глава дали имам иман во душа или не. Ако не ти се наежи кожа, која ќе слушнеш убав глас на Куран, која ќе види јетин кај што плаче, која ќе види Дженаза кај се носи да се сети дека ден и ти ќе бидеш носен, или која ќе кланеш намаз, или која ќе слушнеш некој поучен, вистински дерс. И тоа Хасан аль-Басри рече, е сега рече, ако ме спомнуваш од првите, верни кој верува во Аллах, пегамбери, се го лужево. Нема човек денеска во Аллахи кој не вели ила илля Аллах од нас. И нема човек кој не вели дека ќе умре. Не вели кој дека ќе умре, ќе умре, ќе умре бе. Ама дали сме свесни што значи да умреш? И дали си спремен за умирачка? И дали си подготвен да му дадеш душа чиста на Аллах како што ти е дал чиста? Наша душа е чиста. Ама гревовите ја извалкале. Што ели шејх Айтел Карни, жена не го слуша, урок. Деца не го слушаат, ми направиле магии. Ова направи, некој му направил. Никој не ми направил ништо. Туку вашите гревови направиле. Штом ти немаш лезет во намаз, штом не си свесен за джами Аллахова куќа, си дошол за милост, тогаш гревовите твои не дозволуваат овие зборови да влезат во твое срце. Прва порака ла илаха илля, затоа ла илаха илля Аллах е голем збор кој се изговара и со уста, и со душа, и со ум, се доживува Аллаховата величина, сила и моќ. Ва амуруке и ти наредувам би субхан Аллах ва бихамдихи фа иннаха салата кулли шеј ва биха јурзекул халк. Хадис сахих. И му вели нух ти наредувам на син и ти наредувам овие зборови. Пак зборови, не беше збор. Ова е формула бе, клуч. Знаете што е клуч? Код. И ти наредувам субхан Аллах ва бихамдихи. Славен да си Аллах, возвишен да си Аллах, чист си Аллах од секоја мана и недостаток и тебе ти припаѓа благодарност. Ова е намаз на секое створение. Што значи намаз на секое створение? Намаз. Аллах во Куран вели во сура Ал-Исра: "Ва ин ми шейн илля юсеббиху бихамди, валакин ла тефкахуна тесбихал." И нема створение шеј, значи шеј нема створение, од мравка до највисоко створение слон или што било. Птица, мравка, животно, илля юсеббиху бихамди. А да него слави и да не му се кланя на Аллах. Валакин ла тефкахуна тесбихал. Меѓутоа вие не сте во состојба да го сватите нивното славење, нивниот намаз. Во хадис Несаи, нехан небију ан катли дифта, пејгамер алейхи салату ва салам забранил да се убива жаба. Факал и рече наки куха тасбих. Рече незиното кракање на жабата е намаз. Кракањето на жабата е тасбих, е славење и величење на Аллах. Во тайру саафат и птицата која ќе ги рашири незините крилја во воздух и таа му се кланја на Аллах джелле джелалуху. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات ومن في الأرض كل قد علم صلاته وتسبيحه. زلم نجل داش سفمو правي سجدنا الله إنا نبو إنا زميا и се го слави Аллах Аззе ва Джелле. Куллун кад алиме салатеху. Секој има свој намаз. Секој има свој намаз. И птица, и мравка. У хадис сахих, енна небијен джелесе тахте шаджара, фала дагатху намле. Некој пегамбер седнал под дрво, под мравјалник, и го каснала мравка. Фа амара фа охрикат. Па нареди да се запали тој мравјалник. Некој пегамбер го каснала мравка и наредил да се запали тој мравјалник. Аллах Азза ва Джелле му објави укор, укор. И му рече ахаракта умметен ту саббих. Зарем нареди да се запали еден народ, умет кој го слави, кој му се моли, му се кланя на Аллах Азза ва Джелле мравка. Субхан Аллах.
Го молиме Аллах за оджелле да не направи тони кои го слушаат најдоброто и го практикуваат најдоброто. Го молиме Аллах за оджелле џамијата да биде извор на рахмет, на милост, не да биде џамијата извор на лошотилок. И затоа оној кој ќе дое со чист нијет, како што спомнал Пејгамбер со селем, кој ќе излезе од дома и трне попа за џаме, рече Аллахуме џал фи калби нура, Аллах дај ми во срце светлина, Аллах дај ми во нозе светлина, Аллах дај ми во уши светлина, Аллах ќе му даде светлина иншааллах таала. Васина Мухамед ва алихи ва сахби.